Почитувани, гласот за Стево Пендаровски е глас за поддршка на Заев, Марин и Шилегов. Денешната пресконференција е со цел да се потсетиме на нивните лаги. Ветија и излажија. Нова спортска сала, мултинаменски затворен простор за културно-уметнички настани, реконструкција и проширување на главната улица во Долна Лисича, нови подземни контејнери, нов паркинг простор околу црковниот двор и уште многу други проекти. После една и пол година локална власт, во Долна Лисича можеме да видиме само дупки, прашина, кал и општ хаос во секојдневното функционирање на жителите. Ништо од ветувањата за реконструкција на улицата. Иако Марин веќе два пати најавува почеток, крајот не е на повидок. Поврзувањето на споредните улици на водоводната мрежа не е направено. Дупките за жал уште долго време ќе сведочат за лагите. А Марин, наместо да се потруди да реализира барем еден проект, во ек на изборната кампања, повторно со лажни ветувања, го актуелизираше овој горлив проблем за Долно Лисичани. Повелете, градоначалник, прошетајте низ Долно Лисиче, слободно како граѓани, без обезбедување и полиција, со сопствено, а не службено возило поминете по патот. Можеби така навистина ќе го разберете проблемот на овие наши сограѓани. Уште еден сериозен проблем за жителите на Долно Лисиче е добивањето на одобрение за градење. Апелираме да им се овозможи на жителите слободно, без проблеми, во редовна законска постапка да добиваат одобрение за градење. А дополнително, преку советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, на прва наредна седница на Советот ќе предложиме намалување на висината на комуналиите на символични 1 евро за метар квадратен, со цел да им се овозможи на нашите сограѓани слободно да градат семејни куќи. Почитувани, локалните проблеми се секојдневие во животот на овие луѓе, но за жал локалната власт е глува за решавање на истите. Првата опомена СДСМ ќе ја добие на претседателските избори. Долно Лисиче масовно ќе ја поддржи Гордана Силјановска-Давкова како кандидат за претседател на Република Македонија. Правдата ќе победи, а ние секогаш ќе ве потсетуваме на лагите кои ги ветувавте. Благодарам.